Dobar den, dragi gledači. Dobrodojdovte vo Makedonskata kuina. Денеска ќе покажам како се прави вијалник. Вијалник е врста пита како штрудла, која се става во тепсичето и се завртува вака. Наместо зелник, кога се прават рамни корите, овие кори се виткани и се вртат во круг во тепсичето, затоа се вика вијалник, дека е виткана пита. И оваа пита ќе ја направам со... Овој вијалник ќе го направам со урда, бело сирење и едно јајце. Е, сега, за да почнам да правам вијалник, сакам да ви кажам дека треба да се припремиме. Прво треба едно тепсиќе да си го намачкаме со масло да ни е готово. Потоа треба тука вака во тенџерчево да ставиме четвртина чаша путер и четвртина чаша масло и да го стоплиме, да биде топло. Млако, ама повеќе топло. Тоа исто така треба да ни биде на страна. Потоа треба да си припремиме вака во ова овде, едно јајце ќе скршам. Ќе го изматам малку јајцето. И во јајцето ќе помешам. Ќе помешам во јајцето една чаша бело сирење или фета чиз, како го викаме тука, и една чаша урда или рикота чиз, или го викаат драј прест кати чиз. Значи, сувата урда е многу поубава за пита или за вијалник, затоа што не пушта вода. И сега ќе си го помешаме заедно со јајцето и со ова ќе го полниме вијалникот. Може да пробате, ако ја не верувам дека треба сол, затоа што ставивме една чаша бело сирење и тоа е доволно солено. И сега ќе си го ставиме и ова на страна за покасно. Да почнам да го правам вијалникот и секакво тесто, обично, почнуваме со квасец. Се разбира, ќе ставиме многу малку, помалку од едно лажиче квасец и едно лажиче шекер и ќе ставиме половина чаша млака вода. Ќе го оставиме квасецот да се надојди. И еве обдека имам направено надојден квасец. Е, сега, ќе ставиме тука 5 чаши брашно. И во брашното, прво вака ќе си направиме една дупка на среде, ќе ставиме 3 лажици масло и ќе ставиме едно лажиче сол. Потоа ќе го ставиме квасецот на среде, ете така, и ќе почнеме со рацете да си го мешаме, може и со да почнеме прво со лажица, па потоа со рацете, и ќе почнеме да додаваме уште 1,5 чаша вода, значи на 5 чаши брашно, се на се употребувам 2 чаши вода, од кои половината чаша ја ставивме во квасецот. Е, сега, нема да ја ставиме целата вода. Ќе почнам рака со раката, да си го мешам тестото, да се составува брашното, водата и сето друго што го ставивме во натре. Еве вака сега, ќе ја доупотребиме водата, ќе ја ставиме цела вода. Мене ми е ова мерено, за да покажам на младите колку од прилика ни треба. Иначе, нашите луѓе, кога прават тесто, не мерат од прилика така. Ќе си стават брашно, вода, колку прима, и кој ќе дојди да не се лепи, готово е тестото. И сега вака ќе си го изработаме убаво тестото, ама бидејќи ја секогаш ставам малку повеќе вода, за да биде меко тестото, затоа тука имам една екстра чаша брашно да ја употребувам која ќе ми треба, за да не се лепи. Еве вака, прво малку рацете треба да ги ослободиме од залепеното тесто. Ќе почнеме да си го месиме. Ќе го извадиме од ванглата. Ќе ставиме малку брашно тука. Ќе го туриме
на кантерот и ќе почнеме да месиме. И пак треба да се исчисти малку повеќе брашно и сега ќе почнеме ете вака. Да си го месиме тестото додека да добиеме една убава смеса, мазна и мека. Еве, драги гледачи, го измесив убаво тестото, е мазно и меко. И сега ова тесто ќе ни направи две вакви тепсичиња со по три кори, или ако имате голема тепсија, може целото, сите кори да влезат во голема тепсија. Како сакате, така може да го правите. И ќе си видите малку, ако лепи, па ќе додадете малку брашненце, да не лепи воопшто, ама во исто време треба да биде меко. И сега, вака ќе си го направиме во должина малце и ќе го поделиме на 6 парчиња. И секој од овие парчиња е, јас го имам мерено, по 200 грама. 4. Ако сакате по голема кора да влечите, можете по големо корчето да го направите, 250 грама. Ако сакате помали кори, па јас сега ќе покажам помали кори затоа што тие што учат да не се плашат од правење вијалник дека е многу тешко. Не е тешко, само треба практис, само треба да се извежбате неколку пати и ќе знаете. Еве се вака ќе си го направиме како топка. Две топки имаме тука. Па ќе измесиме, па со малце брашненце, ќе измесиме секоја топка. Сега, еве вака, сите топки од тесто, вака ги измеси фубаво, и ќе ги оставиме 5 минути, 5 до 10 минути да постојат малку. Штом тестото постои се одмори, почнуваат да се ствараат меури во натре и да си расти, и многу е полесно да се работи со тоа тесто. Е, сега, сакам да покажам, после 5 минути, откако ќе постојат овие топките, ќе си земиме една вака, ќе си ставиме малку брашненце пак, ќе стисниме вака и со сукалото ќе отвориме, не многу голема, колку една чинија за јадење. Ете вака. Ќе отвориме вака и ќе оставиме на страна, се разбира, на побрашнето место, и така ќе ги отвориме сите 6. Кога ќе ги расшириме корчињата, малце ќе прснеме од озгора масло, вака, ќе го измачкаме маслото вака со рака и ќе се ги ставиме на страна, ќе ги оставиме уште 10 до 20 минути да стојат, да надојдат, за да ни се готови за тргање. Ќе си ги ставиме вака на страна и ќе ги покриеме. И како што гледате тука сега, јас имам покриено со целофанска книга 6 корчиња кои ги направив и кои порано и кои се веќе кренати. Ќе земам сега едно од нив, видите колку е убаво и меко. Повторно ќе ставиме брашно, ќе го стисниме вака убаво, ќе ставиме малку брашненце од озгора и ќе го развлечиме со сукалото колку што оди. Еве, видите колку убаво се влечи тестото, зашто е одморено и е постоено. И сега ќе си го крениме вака тестото и ќе почнеме со рацете да го тргаме. Прво ќе истргаме убаво средината на тестото, зашо на средината после не можеме да се враќаме. Кога ќе дојди средината доста слаба, оваа кора треба да се направи за да изгледа прозирна. Кога ќе дојди средината слаба, тогаш ќе почнеме вака. Другиот дел на тестото кој не е трган, поготово крајоите вака, да ги тргаме и во исто време вака со рацете, ќе го тргаме
На било кој начин, важно да се истрга кората. И сега јас ќе се, од тука ќе се преместам на масата на која имам ставено чаршав, чист, кој го употребувам само за, за тргање кори и за месење. И сега вака ќе си го фатам тестото, ќе дојдам овде на масата, ќе го ставам на чаршафот, видите што е убаво, и сега вака ќе почнам да го тргам на чаршафот и да се вртам околу масата и како што гледате се трга се повеќе и повеќе. Сега вака ќе се завртам малку со грб, се извинувам зашто морам да одам околу на околу и кој ќе дојдете до крајот полека полека вака со рацете ќе го тргате што повеќе се може. И ќе пробаме да не направиме многу дупки. Ба и ако се скини малку кората, не е важно, зашто таа ќе се завие, нема да се гледаат дупките. Ама колку што гледам ја сега, ова тесто е доста погодено, само сакам да немам дебели крајови. Сакам крајчињата да ми бидат слаби, исто како што е средината. Кој ќе почни на вистина да се кини, значи е доста, доста слабо. Ете така, морам сега уште една швака да се заврта и ќе го тргам, трпение, со тестото сака трпение, ќе го тргам колку што се може повеќе. Еве, драги гледачи, како што гледате, ма понекоја дупка се направи, ама не е важно тоа. И сега овие кјошињата, јас колку можев ги истргав, ако ви изгледаат дебели, можете да, да ги исечите, ама јас не ги сечам. И вака истегнатата кора, ќе испрскам сега со стопен путер и масло. И вака со лажицата. Јас не сакам да употребувам многу маснотија во било што да правам. Ќе испрскаме целата кора. Ете така. И сега ова тука ми пречи. Сега, како што ја гледате кората вака, ќе фатам одоздола кората и ќе ја превртам до половина. До средината. И ќе гледате да не се залепи, да не се испреврти едно на друго. Ета. Потоа ќе ја фатам од озгора кората и пак ја превртам до половина. И еве тука убаво. Ќе си го истргаме малце ако се направи едно на друго. Е така. Повторно ќе ја прснеме кората. И сега ќе си го земеме сирењето што претходно го измешавме со урда и со јајце и ќе ставиме вака на долната, на оваа страна што е према нас, најдолу. 3 до 4 лажици ќе ставиме сирење и урда. Ете вака да има една цела линија. Ето тука уште малку. Што гледате. Колку ќе ставите, зависи од вас. Помалку, повеќе. Ја сакам да има малку повеќе сирење. Сега, ќе си го кренеме вака чаршафот. Внимателно, ќе завртиме вака и ќе свиткаме целата кора. Ете, ова излезе сега перфектно. Сега, јас ќе ги исечам малце крајчињата. И сега еве вака тука кјошето ќе го исечиме. Крајчето мислам на едната и на другата страна, за да изгледа убаво, не мора да се исечи крајчето. Ќе ја ставам тука тепсијата која е намачкана со масло и сега вака еднава страна вака малку, а другата вака малку. Ќе ја завиткам и ќе почнам од средина.
и ќе си ја завртам вака. И ете ја сеја кората, завртена првата кора во тепсичето. Сега ова истото ќе го повторам уште два пати, за да си го наполнам тепсичето. Еве, драги гледачи, третата кора е готова. Вака малку ќе ја завртиме и ќе си ја ставиме во тепсичето да се наполни. И се треба да има малку простор, затоа што кој ќе надојди, ќе се наполни тепсичето. Ете вака, три кори ставивме и сега се разбира, повторно, ќе си го испрскаме вијалникот со путер и масло. И јас обично ставам малку сесаме сиц од озгора или семки од сусам. Мислам дека требаше малку повеќе масленце да се стави. И сега ќе ја ставам тепсијата. Се разбира, треба малку да постои. Ќе ја ставам тепсијата во шпоретот. Ако е конвекшен овен на 300 степени за половина сат или додека изгледа испечена, пожолтена убаво. Ако е обичен шпорет, ќе ја печам на 350 степени за половина сат. Конвекшен шпорет пече по-брзо и по-силно. И сега, еве тука, ќе ја ставиме оваа да се печи и готовиот вијалник ќе го извадиме. И гледајте колку убаво изгледа готовиот вијалник. Сега, тука ќе ставам, секогаш месеното се вади на нешто да се лади. И се вака, бидејќи е топал, да не се изгорам. Ете вака. Ете така. Ќе го извадиме да се олади убаво. И потоа, јас обично не сакам да го кршам вијалникот, затоа што кој ќе го скршам, вака ми се расипува. Него со овие ножици што се специјални само за јадење, вака ќе си го исечам. И видите што убаво крцка и видите колку убави се корчињата слаби и крцка убаво. И ќе си исечиме парчиња вака. И ќе го наредиме. И секакви гости, за секакви случаи, кога пречекуваме, да има вијалник на масата, е многу убаво и многу вкусно за јадење. Поготово внучињата многу сакаат вијалниче кој ќе дојдат. Драги гледачи, ете како изгледа вијалникот. Многу е убав, добар апетит и довидување до следниот пат.